Во сенка на големите компании во трговијата со моторни горива, помалите прават големи приходи и профити и се вистински локални бизнис господари. Колку поимот мал може да биде релативен, зборува примерот со фирмата Мак Оил. Оваа фирма за една година имала приход од 10,2 милиони евра и добивка од 1,3 милиони. Фирмата Моби Петрол е речиси во чекор со Мак Оил, бидејќи од продажба на горива за една година собра 9,94 милиони евра, а за сопствениците останале 531.000 евра. За разлика од овие две фирми кои се лоцирани во Скопје и Охрид, фирмата Виена Петрол е сместена во познатото валандовско село Јосифово. Токму во Јосифово и повторно за една година се слеале 9,6 милиони евра, од кои на крајот како профит за сопственикот останале 578.000 евра. Идентични суми се вртат и кај фирмите Интер Оил, Мак Бена, Гала и некои други во кои добивките се движат од 1000 па до 1500 евра на дневна база во текот на една година. Освен споменатите, во источниот регион работата со моторни горива многу добро си ја работи и една друга фирма. Станува збор за на сите познатата Еко Оил од Кочани. Фирмата која е сопственост на бизнисменот Мирче Здравков од Кочани, за една година имала приход од 2,5 милиони евра и добивка од 300.000 евра, велат податоците на Фактор. Покрај Еко Оил, во источниот регион има уште неколку компании кои се во овој бизнис, но нивните финансиски резултати се поскромни. Во секој случај, станува збор за фирми кои во овој бизнис се квалификувани како мали, но кои за една година заедно вртат над 50 милиони евра приход и десетина милиони евра профит.